Само вилата со ангелски глас. Александар Саша Трајковски. Свеќите се давеа во восок течен. Огнот го догоруваше ќумурот полураспаднат. Портретите на ѕидот беа единствената разнобојност во монотонијата црно-бела. А јас пак пензиониран во мир. Ја чекав само вилата со ангелски глас. Со перото в рака ја чекав строфата во моментумот инспиративен, да ја фатам во лет. И додека ми луташе мислата мрзлива за некоја личотија нејасна, во нијанси божествени во созрецание, со божур некој розов, подготвен на светот да им ја прикажам убавината идеална на мојот стих мисловен. Повторно залутав заедно со строфата некаде низ прозорецот. Солза ми нависна на крајот од лицето и капна во вид на дамка црна, што ми ја покри хартијата бела. Носталгија длабока ме опиваше за сон. Ме обзеде и копнеж нежна за имагинација, во комбинација со меланхолија мистична, од која ме лазеа морници. На крајот не издржав и му се предадов зазорно на сонот примамлив. Гледав острови пусти во езера смарагдни, самовили на коњи незауздени, како се милуваат во бањи лековити, кринови бели од рајски божури. И само што дојде само вилата, имагинацијата повторно излета низ прозорецот, како што чадот од цигарата леташе во спирали. Сликите се избришаа, илјадници спомени ме опколија во еден портрет симпатичен. Продолжив да творам, чекајќи ја повторно само вилата, да ја пресликам лирски на листови хартиени, со црни дамки, од солзите што капеа, седнат на столот дрвен, во тажната куќа, со прозорец отворен.